같이 보는 게 30 октомври 2016 господа Олет. Плавио. Козиак 1747 метри надморска висина. Освоени. Тоа е над Плетвар. При Лепско. Битолчан, Прилепчан, Охрилјани. Опа, се крцка салатата спремна е, ракијата тука е. Ај на здравје, Тино! Леле, леле, ке наздравиш една здравица? Ај за многу години! Леле, леле, и стриптизи тука имаме, море, море, море. Не е бе ова видеоклипче, море. Засукај ги мустаките. Ами ние се здравиме. Не е бе. Екшен, екшен. Кој ке не сте? Ево и камеломот. Прекрасна гледка. Мојата прекрасна Пелагонија. Нас не одгледала да ја браниме. Пела, Пелагонија. Бај. Дај совеќе. Гимелците возраст. Нашата татковина Македонија. Се гледаме на следното освојување.